Почитувани претставници на медиумите, првин сакам да ве поздравам и да ви се заблагодарам за вашето денешно присуство на оваа пресконференција. А воедно ќе ми дозволите да се обратам пред сограѓаните на нашиот град, пред сограѓаните на градот Куманово. Почитувани, дозволите ми првин да искажам мојата длабока и искрена благодарност до сите мои сопартици, до градоначалникот, до претседателот на советот, до моите партиски другари кои беа заедно со мене во оваа трка, до досегашната претседателка, а најмногу од се до претседателот на Социјалдемократски сојуз, нашиот другар Зоран Заев, што ми даде шанса, односно доверба и ми додели мандат за следните 4 години да застанам на чело на општинската организација која што е најголема во Република Македонија. Првата работа која ќе ја презентирам или односно ќе ја потенцирам на денешново обраќање е самата власт на општинската организација на СДСМ Куманово на локално ниво 22 години. Факт кој ја дефинира општинската организација на СДСМ Куманово како најголема и најорганизирана форма, односно субјект на политичката сцена во општина Куманово. Тоа е резултат на традицијата на политичката историја во Куманово и Кумановско, како и на генералниот прифат на програмата и платформата на СДСМ како партија воопшто. Застанувањето на чело на една ваква општинска организација е голема обврска и задоволство, но истовремено се презема голема обврска и одговорност. Максимата по која се водам целиот живот: доколку сакате да го видите дождот, доколку сакате да го видите виножитото, мора да го издржите дождот. Без разлика и оглед на моменталната состојба, нема кој друг да ни помогне освен самите ние. Нема ништо друго да ни даде мир освен победа на нашите социјалдемократски принципи. Во наредниот период, Општинската организација на СДСМ Куманово ќе се води по социјалдемократските принципи на слобода, еднаквост и солидарност. Како основни социјалдемократски принципи по кои ќе се донесуваат идните одлуки на Општинската организација и по кои принципи ќе се креираат идните политики на нашата партија. Нашата основна должност ќе биде помош на секој кој е во неволја, со што ќе се изгради партиска организација на членови која ќе почива на принцип на солидарност, а не на егоизам. Модерно и победничко СДСМ во Куманово е нашата програма. Модерно и гордо СДСМ е нашиот завет и визија. Во иднина ќе останеме на ниво на големи сонови и одважни амбиции. Нашата амбиција ќе биде дефинирање на победничко Куманово, на успешна иднина на Куманово. Нема да дозволиме застој, ќе ги убрзуваме случувањата и ќе ги подигнеме критериумите. Првин спрема себе, како социјалдемократи, а потоа и кон другите. Граѓаните во Куманово од партиите очекуваат визија и патоказ од партиите, а не успешно идентификување со дневно-политичките проблеми. Во денешно време во Македонија реалноста суштински се промени со згаснување на идеолошките матрици на дел од партиите кои се на власт. Со цел тие партии, кои ние ги нарекуваме наши политички противници, се трудат да бидат поблиски до електоратот и на денот на изборите да бидат понепосредни пред граѓаните. За да Општинската организација на СДСМ ги избегне ваквите недостатоци и го задржи својот препознатлив имидж на победничка партија, во иднина ќе ги следиме сите процеси, ќе бидеме присутни секаде каде сме потребни, каде се носат битни одлуки и секогаш ќе дејствуваме со правовремени актуелни решенија. Ќе престанеме да ги гледаме препреките и тешкотиите што не водеа во погрешна насока, зашто сме решителни и позитивни. За да СДСМ стане подобар, ние ќе станеме подобри. Почитувани сограѓани, наше право и морална обврска е да се бориме и створиме позитивна историска етика за нашиот град и нашите сограѓани, бидејќи СДСМ е сила на реформите. СДСМ ги убрзува случувањата, СДСМ предлага решенија и превзема одговорност. Тоа е вистинското лице на нашата партија. Лице кое значи предводник и двигател. Јас, Мартин Костовски, претседател на Општинска организација на СДСМ Куманово, верувам и сум дел од таквото СДСМ. Велат дека вербата во успехот е половина успех. Почитувани сограѓани на Куманово, верувајте во СДСМ и бидете и вие дел од победничкото СДСМ. Благодарам, почитувани. Дали